Северна Македонија очекува принципиелност од Европската Унија. Скопје испорача сега е редот на Брисел, била пораката на премиерот Заев до врвот на ЕУ на серијата денешни средби. На разговорите со председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајн и еврокомесарот за проширување Олвер Бархеј, било повторено дека земјата е за компромис со Бугарија, но притоа да не се оди преку црвената линија. Дојдовме овде во Брисел во центарот на Европската унија да и кажеме на Европската комисија дека нашиот македонски јазик и идентитет не се за преговори и треба да бидат трнати. Ние сме пример за диалог, за решение, но прашање за кој никогаш нема да се разговара се македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Знаејќи го сето тоа, ја испративме пораката дека остануваме посветени на патокас или адаптираниот план кој можеме уште сега за време на техничката влада во Бугарија да го интензивираме да се имплементира, особено сега со паѓањето на пандемијата, вели Заев во изјава што ја пренесе МИА. Второто клучно прашање кое било отворено се најавите за можно одвојување на Скопје и Тирана токму поради блокадата на Северна Македонија со бугарското вето. Македонската делегација пренела дека такво нешто не смее да се случи поради регионалните безбедносни импликации кои би ги донела таквата одлука. Ги знаеме стојалиштата на многу земји за нас, ги знаеме и за Албанија. Наш интерес е да одиме заедно. Интерес на Албанија е да одиме заедно, да си помагаме заедно низ целиот овој процес и им посакувам на нашите соседи најдобро, исто како што им посакувам на нашите граѓани. Но прагматизмот кажува дека Европа не сме ни да помисли на некои различни сигнали кои не се принципиелни, изјави Заев. Ставот на Европската комисија е дека двете земји треба да почнат преговори, но и дека доколку нема договор меѓу Скопје и Софија, треба да решаваат земјите членки. За ова прашање токму денеска во Брисел дебатирале шефовите на европските дипломати. Дел од нив зазаре цврст став, Македонија да почне преговори и Унијата посериозно да се инволвира за тоа да се случи. We have a unique and broad engagement from the EU with the Western Balkan. Има единствено и широко инволвирање на Европската унија на Западниот Балкан, но мора да ги следиме нашите обврски. Мора веднаш да почнеме преговори со Северна Македонија, зашто ние самите така решивме, и тоа е важно за кредибилноста на Европската унија. За гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.